Во текот на вчерашниот ден, околу 22 часот, во нашата установа, во одделението за детски болести, е донесен пациент од околу 20-ина месеци, година и 8-9 месеци, во многу тешка состојба, агонија, сомнолентност, во предтерминален стадиум, во придружба на мајка и некои роднини од мајката. Пациентот е од Прилеп, пациентчето е од Прилеп, меѓутоа во моментот се наоѓало во Кичево. Се јавиле во брза помош, од брза помош е препратено на одделението за детски болести. Веднаш после прием направени се сите обиди за, дадени се сите тераписки модалитети, направени се сите обиди за оживување, реанимација на детето, но истото за краток временски период егзитирало. Да, телото е предадено за обдукција, повикани се екипите на ОВР Кичево веднаш после утврдувањето на смрт. Така да во текот на периодот што следи ќе биде направена обдукција на плодот.